Славното Ново Село го краси фудбалот, а фудбалскиот клуб Кежовица ја продолжува традицијата на обезбедување на фудбалски таленти кои ја знаат фудбалската игра. По неколкугодишна стагнација, новото раководство на клубот се реши на драстични промени во осовременување на условите за играчите со нова реконструирана соблековална и во одржувањето на теренот кој е еден од најдобрите. Се водеше сметка и за играчкиот кадар, кој е исклучително квалитетен и кој успеа во оваа сезона да го освои првото место и од есенва ќе се натпреварува во Третата лига Исток. Останува во недела да се одигра и последниот натпревар на теренот на Кежовица, а противник ќе им биде екипата на Балкан. Овој натпревар ќе претставува вистински празник за Ново Село и специјално за оваа пригода се подготвува невидено славје. По завршувањето на првенствениот натпревар ќе се додели победничкиот пехар од Општинската лига на Штип, како и награда за најдобрите поединци. Веднаш потоа ќе се одржи ревијален натпревар на кој ќе се појават сите оние заслужни легендарни фудбалери и ветерани кои придонеле за славата на фудбалско Ново Село. Ќе се доделат многобројни награди и признанија кои ќе останат како траен и впечатлив белег за сѐ она што сите тие направиле во својата кариера и за својот клуб. Нема да бидат заборавени и многобројните помагатели и спонзори кои имале верба во ова ново раководство и во оваа генерација на фудбалери кои Ново Село и фудбалскиот клуб Кежовица на големо ги враќаат на фудбалската карта на Македонија. На крајот, заедничкиот коктел ќе биде како шлагворт на овој за нив голем успех со кој искрено можат да ликуваат и да се гордеат.